Жан Митрев измамил 283 пациенти и кјарел речиси 100 милиони денари од хемофилтрации, тврдат истражните органи. Основното јавно обвинителство Скопје поднесе обвинение против кардиохирургот Митрев и тврди дека пред судот ќе докаже дека тој ги довел во заблуда пациентите на кои им се нудала хемофилтрација како алтернативен начин на лекување и истовремено го рекламирал тоа пред македонската јавност, а притоа прикривајќи клучни факти за овој метод. Единствениот обвинет е Жан Митрев како физичко, а клиниката како правно лице. Во обвинението не се државните институции кои го гледале Митрев како го рекламира овој метод како лек и ништо не презеле, бидејќи според обвинителството тоа не е кривична одговорност. Обвинетиот кај секој од оштетените создал лажна представа и заблуда, па најголем дел од нив при приемот на конкретен пациент во болницата однапред уплаќале средства за по два циклоси на хемофилтрација како дел од болничките пакети, без да им биде објаснет овој метод и потенцијалните ризици од него и без да се прибави соодветна согласност за примената на таква процедура кај пациентите, што е спротивно на условите утврдени во овластувањето и на здравствените прописи и стандарди. Се гледаме на суд е нашиот одговор на одлуката на основното јавно обвинителство да се гони Митрев за измама, реагираат од приватната клиника. Вистината велате дека ниту еден пациент не бил измамен, а сите третмани и процеси во болницата биле јавни и транспарентни и во интерес на пациентите, а со тоа велат ќе паднало и обвинението на обвинителството. Клиниката и во најтешките периоди работеше според невисоки здравствени стандарди, транспарентно и во согласно со веќе утврдените и дозволени методи на лечење, кај нас, но и во светот. Со ова ќе докажеме вистината и фактичката состојба за нашата работа дека се што беше направено во клиниката Жан Митрев беше направено за пациентите и според дозволени методи и стандарди на лекување. Ние како клиника во текот на целиот овој процес целосно соработувавме со институциите и ги отстапивме сите наши материјали и човекови капацитети. Со цел вистината да излезе во јавност и транспарентно да се докаже дека нашата цел и функција од секогаш била да лечиме и да им даваме најдобра медицинска нега на пациентите. По допрен глас, ОЈО Скопје оформи предмет на 18 јули по објавувањето на документарниот филм «Нечиста крв» на истражувачката репортерска лабораторија. Имено, ИРЛ истражувале како работи клиниката на Митрев од 2020 до 2022 година, преку сведоштва на семејства на ковид пациенти врз кој бил применуван методот хемофилтрација, односно филтрација на крвта, без да знаат дека се предмет на клиничко испитување. Затоа, пациентите тврда дека им било барано авансно да уплатат 12.000 евра за да бидат хоспитализирани во клиниката.